управниот одбор на Фондот за здравствено осигурување. Управниот одбор, каде што има и представник, за да ги штити правата на осигурениците. Следното, Сабајлево веројатно успеавте да прочитате по, ке речам, одредени портали, дека обдукцијата покажала оти Тамара не починала поради сколиозата, туку починала поради кроков пневмонијата, и дека родителите се виновни за тоа што ја чувале дома, а не ја обнали на рекување. На починато дете, кои што се борат из овие лабиринти овде, со години, и повторно треба да се борат за својата втора ќерка Теона, 8 годишната Теона, која што допрва ја чекаат лабиринти за операција на срце во Маана, која што исто така треба да биде спасена. Ово е потом на граѓаните, затоа што предходната ќерка им ја убија. Последното конзилијарно мислење кое што го имам бракам, зашто ја спомнав Веста, како умрела Тамара и кој е виновен. Последното конзилијарно мислење вели вака. Од предложеното упатување на лекување во странство, се очекува да се постигне корекција на деформитетот, како и да се спречат, да се спречи оштетувањето на функцијата на белите дробови. Значи, било предупредено дека белите дробови и респираторниот систем... здравство кој се наоѓа во близина на мајка Тереза, па јој напред ќе може да повлече колоната, ги молам другарите редари да стојат од страните на, на толпата која се движи. А, драги соборци, многу е мала оваа победа во целата борба што треба да ја извојуваме. Туку што е објавено на канал 5 дека Маја Парнарджијева Змејкова си поднела оставка. Ова е само доказ дека ние сме на правиот пат и дека не само Маја и Джемали и Никола Тодоров и сите кои што се увици на Тамара Димовска. Ова е мала победа, но се уште имаме голема борба за да го вратиме здравствениот систем во Република Македонија на пациентите.